Правната квалификација не држи, затоа што не може да стане збор за тероризам. И самиот начин и изведување на доказите, а конкретно сега за мојот клиент можам да кажам дека не бил ни близко до собрание и дека апсолутно нема причина и нема доказ врз основа на кој може да биде осуден. Ако вас директорот на Бирото за јавна безбедност ви каже, јас сум во тек, и ја ги преземам активностите, по хиерархија и субординација, вие нема што више ни да прашувате, ни да преземате.